дека постои таа дебата и постојат не само дебата, дебатата не е празна дебата, туку таа дебата е секако дека нуди и одредени решенија. Тоа затоа прашам, имали се нуди, па што правиме, бидејќи во ваши раце, што правиме за да, нели, луѓето се почувствуваат поинаку, за да се врати некаков ентузијазам, некоја перспектива? Да, може би од страна тоа излега дека е пребавно или дека нема прави чекори, но ако направиме една анализа кои се чекори се превземени за 12 месеци, значи само за една година од постоење, односно од организирање на оваа влада, односно на оваа водечка гарнитура на СДСМ, сметам дека и проблемите беа преголеми и проблемите кои што можеби за прв пат се појавуваат во нашето општество, пак ќе кажам, не е тоа изолирано, не сме ние изолирани, туку на глобален план, и потоа секако патот наш кон Европската Унија, која што еве гледаме дека е полна со некакви сопки, со некакви вета, кои што и тие треба да се амортизираат, но секако дека познавајќи се дека сме ние сепак надвор од ЕУ, а некои други што се внатре, тие што ни создаваат проблеми. Но очигледно е дека Европската заедница ни дава импулси, позитивни импулси дека сме на прав пат, ни дава потик и поддршка. Впечатокот е како ние да не знаеме што да правиме со тоа. Па, во ретето е впечат... Да, има. Добар е извештајот на Европската комисија, пофални се зборовите на Соединетите Американски држави, Европската унија околу ориентацијата на владата, но луѓето тука велат, не, не, ова не е добро, не знаеме кај одиме. Затоа ме интересира, кој е заклучокот, некој од заклучоците на некој од седниците на Централниот одбор кога се разговара за оваа тема? Заклучоците се всушност оние кои што предизвикуваат и одредени чекори во политиката, и тие заклучоци, барем ние сега сметаме, дека се вредни, дека не се ни толку безазлени, не се ни толку спори, но може би пребрзо имаме очекување дека тоа ќе се случи преку ноќ. Па еве да ја споменеме само оваа одлука, односно договорот подпишан со Frontex. И тоа за прв пат еве се појавува дека е подпишан покрај останатите јазици во Европска Унија, дека е подпишан и на македонски јазик. И таа вест, мислам дека е од огромно значење за нас. Се разбира, да. А сепак мислам дека медиумите како јавен збор, како јавна совест, може би требаше и малце по обширно и по силно да го апострофираат тој успех. Затоа што